Викавме 44-та седница на Државната комисија за спречување на корупција, поради тоа што имавме поприлично записници кои што требаше да ги усвоиме. Значи, денеска имаме две точки на дневниот ред. Првата точка се однесува на усвојување на предлог записникот од 37-та седница на ДКСК, од 39-та седница, од 40-та и од 41-та и 43-та седница. Втората точка се однесува на постапување по предмети оформени по пријави од укажувачи, согласно Законот за укажувачи, и ќе ги замолам новинарите по завршување на првата точка да се исклучат, бидејќи поради законските одредби за заштита на укажувачите, овие точки ќе ги поминеме на затворена седница. Дали некој има предлог за додавање на дневниот ред? За дополнување? Ако нема, дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за? За. Констатирам дека дневниот ред го усвоивме. Значи, најнапред записникот од 37-та, мислам дека беше прв. Така. Че записникот од 37-та седница. Некој забелешки? Јас би сакала само да укажам технички да се подобри Тоа редовите со Да, текстот на записникот, инаку содржината е во насока на она што веќе сме го дискутирале и што е пројдено. Точно, да. Да. Значи да се подобри технички записникот, а во однос на содржината комисијата нема забелешки. Кој е за усвојување на овој записник? Констатирам дека истиот е усвоен. Ви беше препратен уште еднашка записникот од 39-та седница. Дали го видовте? Може нешто да додам усесто? Ајде. Се препратен, пошто од документиве што ги имам, тука сакам забелешки, но ако е препратен тие без тие забелешки, ајде да го послушам. Значи, 39-та седница, моето присуство фактички на почетокот не е наведено. И не е само на почетокот, туку во секој продолжение од ова. Не сум наведен фактички дека присуствував во седницата. Тоест неверојатно. Добро да се поправи тој дел точно. Значи да се додава Да се додаде во присуство, така беше. Во сите продолженија и плюс техничкиот дел сите кај првото што рече и Катица, кај и ово исто да се среди. Да. Други забелешки немам, само да се достават овие, значи присуството, моето присуство на сите 3 или 4, колку беа наставци, 3 беа. Чем си бе, невидлив си бил. Епа. А во содржината сум видлив дека имаме. Во содржината, па поважна ти е содржината. Добро, да кажам, значи имаше на едно место дека има аналитичка картица доставена за платен надомест. Јас имав забелешка кај мојата точка. Кај предметот за Еролд Муслиу. Во измените, гледајте. Во измените, значи да се направи дополна кај што стои аналитичка картица за платен надомест. Јас имам забелешка. Ајде, повели. Овака, ја мало го разгледував и деловникот и мало процедурите формални за ги гледав. И затоа сакам да влезе околу забелешка дека Државната комисија на државната пресконференција на 2.10. ја запозна јавноста дека постапува по предметите со број 12.3812 и предметите со број 12.3528. Врз основа на член 28 на деловникот за работа на комисијата, кој предвидува дека членот може да стави забелешка на записник, односно да бара дополнување и изменување, барам да се стави забелешка дека не гласав за одлуките за предметите 3812 и за предметот 3528.
Забелешката ја ставам во соснова на член 30 од деловникот кој предвидува дека после секоја одлука мора да има гласање. Членовите гласат со кревање на рака. Барам оваа забелешка да влезе во записникот од 39-та седница или од приложението на 39-та седница. Извини, за кој предмети не си гласал? Да се стави забелешката. Горан, за кој Добро, предмети за не кој си гласал? предмети бил? 3812 и 528. Таму 12 напред. забелешката која што Чекај, сакам кој да ги се стави реферираше на- овие предмети? во записникот на 39-та седница, односно ова беше на приложението. Само едно прашање, не си гласал или си гласал против? Не, дека ова не гласавме. Ја не гласав. Дека одлуката беше соопштена, колку што се сеќам, на пресконференција. А после тоа, мислам, не гласав. Добро. Знаеш, го видов ја деловников, Владо, Во други работи ги гледав, нешто имав за мене што правив, и гледав деловников и го видов член 30. И Во ред, во ред. викам, за понатака да пазиме на овие работи. Знаеш. Кои се тие Формално, предмети што не си гласал, кај се? Речи на пресконференцијата за Ерол Муслио и мислам беше од Нури за Фонд за здравство. За тие предмети не си гласал? Да. Не си бил присутен или против? Не, присутен бев, али немаше гласање. И јас сакам да се констатира како што беше. Дека ние излеговме на пресконференција, како и во записникот стои. Ја запознам. Во записник нели треба кој за, кој против, едногласно донесена одлуката. Го читав записникот и гледам дека малку формално правно тука. А вака да го поисправиме формално правно и за понатака да и во записниците и да водиме оваа сметка. Извини, Горан, меѓутоа ние пред да излеземе на пресконференција сите се договоривме и беа презентирани. Ама, значи, ние договоривме, ама јас го читам овде деловникот. Значи, ние сме А без формално разлика правни. на деловникот, значи ние така Како се без договоривме. разлика? Ама Значи, деловникот јас си е направив- деловник, меѓутоа фактичка состојба не искочивме Ама како има на процедура? комисијата на пресконференција. Ама гледаш и собрание и секаде. Значи има процедура. И мора ние за банални работи вака да ја почитуваме процедурата, за да не ни се фати за ова да речи. Дал сте гласале, дал не. Не навлегувам во содржината, сум гласал за, против. Одлуката си ја кажав, ама ја овде од формален аспект го гледам членов 30. И мислам дека треба ова да се стави. И толку. Во ред, нека влезе Така ова беше. како забелешка според мене. Мислам, види, јас го како Мислам- предлог го ставам, значи може да не го прифатите. Вака, ја мислам дека треба да го продискутираме ова по детално. Нека влезе ова забелешка еве во записник. Да. Тоа што ја би доводал да на колегиум да поразговараме за овие аспекти, да го видиме сето она што вели и трпе, да се осврнеме повторно на таа точка или тие предмети што он вели дека не е гласал, иако по деловникот не може да не се гласа, може да се гласа или за против, ако Е така. Ама треба да се Затоа велам, мислам дека треба да ги разгледаме, се согласам овие аспекти. мислам треба малку да не испадне дека Само- волунтаристички, дека малку тераме Само Тоа само дозволите. Прво, значи на пресконференција сме излегле со мнозинство гласови и во понатаму, ако ние навистина некогаш немаме време или како што ни се случува некогаш, тогаш кој ќе биде против пред да се излезе на пресконференција тоа да го каже. Не да го каже посредство. Да. И пред. Ма не мора да значи против. Значи против Не, или ама за. дали против, Одлука. дали да, нека дали Треба да стои во записникот. забелешката, забелешката пред. Значи може и да закаси ако има потреба през конференцијата, Јасно. да се Не, направи битно пред, таа. а не сега, бидејќи се оддалечивме од тоа и секој ќе има свое образложение и ќе сузаваме конфузија. Значи, Не, само ова имавме такви случаи, ни се случува и сега. Значи, затоа за да не ни се случува, малку да го Ама- предискутираме и да ја водиме. ама- оваа работа. през конференцијата за фондот за здравство.
Не, за тие Тоа два беше во предмети пакет. беа за одлука, а за Лидија Димова си кажа Тоа дека беше за така само информирање на јавноста. Да. Не, тоа беше појавата на директорите и така се договоривме на пресконференција. Тука е утврдено точно со Не, ама не документација. кажавме дека предметот е отворен, кажавме. Значи предметот окей, зашто не сме гласали зашто предметот отворен. А со овие два, значи како предметот отворен, предметот не е отворен. Предметот веќе е Па јас кажано и Јас како веќе што читав во записникот дека тога ти прамуваме, дека тога беше соопштено дека ова, а понатака ќе донесиме одлука. Ако колку што се сеќавам, ја записник. Јас се сеќавам точно Не. случајот Лидија Димова беа постапки пред другите органи и се Така е. Точно Добро така. кажа. дека веќе се постапуваше и да откривме, ние пак ќе се обративме. Таму беше веќе состојбата при крај. За директорите веќе имаше констатирано и утврдени наводи. Таксативно со документација и тоа беше објавено и секој може да има увид во документацијата и да гледа дека и се согласивме дека имаше пропусти. Затоа створете забелешката, но како што рече Владо да се за таму на колегиум. Може само Да се дискутира на колегиум, се согласувам и јас, меѓутоа ајде сите да се преиспитаме дека за се што сме излегле пред јавноста имало договор во комисијата. Ние може само нешто, може само нешто. Нормално правилното. Значи ние можеме вака да се договориме. Ја може да кажам ние одлучивме. Добро, дај ми да видам како е записникот. Се знае записник како се имате гласано. Аве ние сме договорени. Па сега сме малце посрекни што сега сме малце сме посрекни што оваа ситуација на ковид се снима. Па дали запишано или не запишано не знам, ама важно има снимка. Така. Може само нешто да не продолжиме со, значи да гласаме за со тие усвоените овие забелешки и после на колегиум ќе ги дискутираме овие други работи, да не губиме време. Додека тука да се бара гласањето со забелешки кои е констатирано да се поправат. Да, ја ќе гласам ако влезе оваа забелешка, ќе гласам за записник. Па ќе влезе, зашто да не влезе? Ако се прифаќаат забелешките, значи ги прифаќаме тие забелешки, гласаме. Добро, ајде сега значи 30 записникот од 39-та седница го ставам на гласање, кој е за? Со забелешките. Со забелешките. Забелешките, ајде. Океј. Добро, идеме понатаму. Мислам дека беше од 40-та седница. Дали некој тука има забелешки? Немам јас забелешки овде. Ако нема, го ставам на гласање. Кој е за? Констатирам дека е усвоен. Ни останува записникот од 41-та седница. Дали некој има забелешки? Не, немам забелешки. Имам јас една техничка грешка на страна 42. Нека се види таму пред формулацијата пред членот на комисијата има мала техничка грешка, тоа да се поправи. По 42-ка страна? Да, страна 42. Каде, кој ред или? Ќе се види. Океј. Не кажам. За каде збориш бе като? На страна Има 40... за 337.59? Да. 37.59. Член, титулата е сгрешена. Горан, унапреден си бе. Техничка грешка. Те стајле магистар. Па ево за малку го работам тоа. Тоа е копи-паста која се прави грешка. Добро, не е страшно, не е. Добро, 42-та седница записникот го ставам на гласање. Кој е за? Констатирам дека е усвоен и записникот од 43-та седница, тоа беше за националната стратегија. Усвојувањето. Кој е за? Добро.
Значи, ги усвоивме сите записници, продолжуваме понатаму, ќе ги замолам новинарите претходно да ги прашам, ако имаат некое прашање, нека повелат, ако не ќе ја затвориме седницата, ќе биде затворена и ќе ги доработиме предметите за укажувач. Добро, ако нема прашања, значи ќе ги замолам сите новинари да се исклучат и да продолжиме на затворена седница.